Музичка група, робот, уметнички слики, змеј, беа само дел од експонатите кои што уметници од повеќе земји од светот ги изработија од отпад за првиот фестивал Свес кој што започна денес во Битола. Целта е, како што велат организаторите, да се подигне свеста на граѓаните за еколошката состојба на нашата животна средина. Свес е мултинационален фестивал кој што ќе биде во Битола три дена, 9, 10 и 11 ноември во просториите на подрумот на Центар за култура Битола. Фестивалот има за цел подкревање на свеста на младите и општо на сите граѓани на општина Битола за грижење околу екологијата, животната средина, како и рециклирање и апциклирање. Ние го користиме музичкиот елемент како еден елемент за подкревање на оваа свест или како медиум каде што ќе им покажеме на младите како треба да се грижат за одржување на чистотата, како и да не загадуваат и така натаму. Идејата за сите овие скулптури што ги гледате тука доаѓа од артистите со кои што работиме заедно на овој проект. Тие во своето секојдневие, во својата секојдневна работа секако користат отпаден материјал за формирање на нивната уметност. Па затоа кога веќе разговаравме со директорот на Центар за култура за да го изнајмиме овој простор за овој настан, се договоривме да секој отпад што ќе го најдеме од подрумот, да можеме да го искористиме ние да ги создадеме овие уметнички дела. Значи можете да видите дека сите скулптури, сите графити и корпа за отпадоци се е создадено од отпадот што го најдовме во подрумот на Центарот на култура. За време на тридневниот фестивал ќе се одржат работилници и настани со различна тематика. Настанот за прв пат во Битола го организираат Сфера Македонија заедно со Грин, а со поддршка на Центарот за култура од Битола. Сфера Македонија го организира овој фестивал заедно со Грин Комјунити. Тоа е иницијатива на млади артисти кои што ги користат нивните артистички видувања за пренес на ова загадување, тој си на ова заштита на околината во градот. Идејата доаѓа затоа што ние веќе работиме на овие проблеми повеќе години и сме запознаени со ситуацијата од загадување на водите, од загадување на почвата, како и воздухот кој што е најголем наш загадувач во нашата општина. Со разни истражувања кои што ги правиме преку други европски проекти, ние пробуваме на различни методи и промоции да им укажеме, т.е. да подкренеме свеста на граѓаните во општина Битола за значењето од заштитата. Покрај уметници од Македонија, на фестивалот учество ќе земат и уметници од Србија, Грција, Бугарија, Литванија, Германија, Данска, а ќе настапи и диџеј од Сиднеј, Австралија. Еколошката свест на луѓето сакаме да допреме преку организирање на ваквите настани, кои се збогатени со феноменална музичка програма, која ќе им укаже на луѓето дека музиката не се граничи во сферата на звукот, и дека ако сакаме да поттикнеме промена, треба да почнеме од самите себе си, да бидеме свесни во општеството во кое се наоѓаме и дека треба сите колективно да работиме на подобрување на еколошката средина во Битола. Организациите Сфера Македонија и Грин работат на организирање на работилници и настани со различна тематика, наменети за сите граѓани на Битола.